Охрид достоинствено го чествува Прличев. Во спомен куќата на Прличев се одржаа стихови и звуци за Прличев, додека во библиотеката Прличеви беседи 2024. Набавена опрема за хидротерапија во болницата Свети Еразмо. Вкупната инвестиција е околу 2,466 милиони денари, а средствата се обезбедени во рамките на инвестициските проекти на Центарот за развој на Југозападниот плански регион, како и од сопствено учество на болницата. Во организација на Општина Охрид утре ќе се одржи манифестацијата Најдобрите од спортот во Општина Охрид за 2023 година. Битката за Европа ГРК Охрид ја почнува од Бутел со поддршка на верните рибари. Времето утре сончево со мала облачност и температура до 12 степени. Следевте една минута вести на Охрид Нјус.